Битола, спортски град, е наша желба и желба на сите битолчани. Токму затоа наша одговорност беше желбата да стане реалност. Движејќи се во таа насока, превзеовме низа чекори со кои овозможуваме финансиска поддршка на спортистите и спортските клубови, изработивме проекти и ја започнавме нивната реализација. Континуитетот ќе овозможи реално, комплетно остварување на спортската идеја, која е носечка за понатамошниот развој во спортот во Битола. Ќе продолжиме да работиме во таа насока. Ќе го имплементираме проектот за изградба на нови спортски игралишта во руралните населби, со кои се предвидени игралишта во Кравари, Долно Оризари и други места, каде што општината има планска документација. Согласно со изработената сообраќајна студија, општината ќе продолжи со изградба на велосипедски патеки на улицата Васко Карангелевски и други места. Со цел стимулација на понатамошен развој на спортот, стимулација на спортските успеси во Битола, ќе се обезбедува финансиска поддршка на спортските клубови. Почитувани, ние продолжуваме да работиме на остварување на реални проекти и реални резултати. Нашата програма е одраз на потребите на сите битолчани, затоа што е Битола на сите. Битолчани добро знаат кому ја даваат својата доверба и тоа ќе го потврдат уште еднаш на 15 октомври.